Що рече? Я спаком! Сирата кярка! Како? Я спаком сирата кярка! Ей, посилно, посилно, мама! Леве, уште не за коледе! Како? Я спаком сирата кярка! Майка та ваша ранка! Ай! Ке ме надпараме! Ай! Бебе карда! Бебе карда! Бебе карда! Немој бе карда! Што немој? Немој бе карда! Чуте! Не ме колеш мене, а? Не ме карда! Чуте! Кој рекол дека ќе те колеме? А ве бак по дете се кролели бе карда! Не може бе карда! Ајде в село! Не може бе карда! Мене ке бе карда! Не бе бе карда! Ајде пред ја кролели бак по дете! Не може бе карда! Село! Преднаш да ви судиме таму! Ај, напите се ракија, а јас ке ја донесам погачата, на здравје нека ми. Епа, ајде, мили гости, пријатели, поелете, напите се, благословете на славата. Кој шо гледам домакине, никој не се пружа да го земе големиот пагур. Чунки тешка работа е таа. А јас, како поп, ќе се помачам малку. Да се напием прв од големиот пагур, чунки ние поповите за мака сме родени. Написи, попе, написи. Убо, нека ти е на здравје, попе. Уба, реке. Па... Као гледам, пак никој не ќе да се пружи и на овие погачињава. Дај, јас ќе подземам од погачињава. Што рече? Ништо, ништо. Покачево, само да го пробате, да видите што хохочка е, а? Паснете, што е младо, што е убаво. Се гледа. Ами, кокошкава печена, кој ќе ја јаде, а? Па, као гледам, никој не се пружа. Ај, пак јас. А чунки ние попоите за мака сме родени. Големава карта со вино, кој ќе се напие? А? Еми, као гледам, никој не се пружа да ја земи. Зошто да се мачат? А јас како поп, па јас ќе се помачам. Чунки ние попојте, за мака сме родени, подај ја домакине картава. Ајде. Стори попе. Крашо ја убови. Касти си сега, касти. Ладно бе, студено бе, мајката, јогнат нешто, не пара гори. Ќе слезам додолу малку да нацепам дрва, а? Очекајте ме ви. О! Ах, керата, па се фати во половината. Абе, пријатели, мили гости, ќе слези некој во дворот дрва да нацепи, от ја се, како што гледате, се фати во половината. А?
Ајде бе, што молчите вие бе? Фата тој феја. Јас лакил бе, јас зиното, јас покачите, јас кокошката. Токим треба и некој друг да биде прво нешто. Ха? Токим не слакате и јас поп да цепам дрва. Не отиме ми се цепи дрва, ба. Не лечиш бе. Ели е така, домакине? Така е, попе. Така е. Напи се, попе. Ха, да. На плевничка. Добре се греди, бе? Абе, добре се, добре се. А ке стасаат ли? Ми, сега, ако не стасаат, ќе придонесиш уште малку. А, арно велиш. А, еме. Добро. А колку ке ме чини? Па, ќе те чини 3 златника. А, мам бе, мајстере. И ми така ми излезе. Така... Ај, 3 златника, 3 златника. Бркај работа. Ама, ја направам за мерак. Така. Оти живописец сум јас. Ај, ќе дојдам јас да видам што си направил и на работа да се... Ајде, оди ти. Гледај си ја работата. Опа! Ту! Ај! Така. Емеко, ова е метрото да измерам парво. Машала, машала. Големо било. Се си мислев дека е помало. Добро е. Сега тесличето, фака, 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 фака. Потоа пилата, тике, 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 така, фака. Вака, така. И готово. Ќе биде готова плевна. Што направи бе, мајстори? Готово е се. Што е готово бре, мајстре? А мам бе, мајстре, ми ги упропасти гредеве бе, си ги исекол сите колци за патлиджани си ми направил. Со ова ли племна ке правам? Што ти е тоа? Што ти? Гедај, црташ? Волк нацртав. Волк? Е па нацртај уште еден. Два. Зошто два волка бе? Едниот да ти изеде тебе. Е, оти да ме изеде. Оти ништо не знаеш од занаето. Кој како стави Тесла на газот, мајстор се кажува, да му ги вратиш парите на мајсторот. А другиот волк да ми изеде мене. Оти тебе вечор. Што те зедов тебе ваков копук да ми ги упропасти жедите. Гледај што ќе кажам на жената. Мора да си собереш алати, веќе па не те нема опит. Абе, су те сама. Абе, волкот нема. Мајстор, ти ќе ми се правиш 3 златника. Ќе ми бараш. Ќе ти кажам јас тебе. Еве ти и Теслата. Еве ти и торбата. Да те нема одовде. На сите ќе им кажам што мајстор си ти! Е, да му се не види, шо е од? Кој си ти? Сакам јас некоје парче леп. Парче леп? Така, да подкаснам. Одвај душа вртам. Чекај бе, полека бе, по ти од кај си? Е, јас сум оддалеку, човече. Е, па гледам јас, оти не си ти од тука. Инаку ќе знаеш оти чорбаджијата, не сака многу вакви да му се врта тука. А каде чорбаджијата? Кој си ти? Јас сум Мојсије. Мојсије? Кој си е твој да си го земеш? Не твој, Мојсије. А твој си еден, не Мојсије? Види го, он е нормален е. Пророкот Мојсије. Чорбаджијата да го видам сакам. Кој си? Пророкот Мојсија, викни го чорбаджијата. Негов не познам таков јас, ни мој... А, ќе го викнам, слушай, само да знаеш. Ти ќе си го собереш на грбот твој, да знаеш. Чорбаджијата не сака многу так. Чорбаджи! Чорбаджи! Ела, тва му е некој Мојсије, твојсије, не знам чиј си е. Така да се види. Чорбаджи! Ау, домакине! Ми шо окурано? Е, сеја ќе види шо окурано. Ај, ставлите ме врата.
Potom ti daj zapisati. Da ne baraš nešto? To što baram, će ti go najdam. Broj majstore i deli. Ove. I... Deneska beše, a? Bev. I kako, a? A, majstore, bev. Ubo. Ама шо зорд видов да знаеш. Море, слушай ме ти само мене и големи пари ќе спечали ме. Пари, ама глава ќе загубев, мајсторе. А. Слушай да ти кажам. Одам кај неа, вегувам водаја и знаеш, нели? И тама на врата. Рак, так, так. Мажот е на жената. Мажот е. Ама жена шо била лисица. Луп на глава со черга и мене луп зад врата. Дошол тој? Кој? Тој мажот е, ме гледал мене, ја гледал чергата, ништо не видов. Шутрак! Шо речи? Шутрак, море! Шутрак, а? Шутрак! Шутрак, море, шутрак, да! Добре, шутрак! Не пукна ми, море, шутракот! И велиш, така, потиримо. Те ставила, а? Под килимот. Ај... Черга беше. А че черга? Да. Ај, Ана Санаре. Да. Полека, приятеле. Шо? Полека, полека ќе чуе некој. Шо? Слушай, слушам. Да не те колнам во деца и во најмилото. Не, не, не чува. За ова работа никому не збар. Сакан, сакан на никој. Иди некад кади си, некад кади си, немој ќе те чуе некој комшија. Много кад кади се, што се. И? Не ме не види. Ја изведов, кокошката. От се, кокошката. Шат пат, кокоригнувам, чунки маш сум. Ја. А ту што изведов кокошката? Усечеш некој притисок така удолу, јајца нешто да те стегаат да излезе? Не, ама... Ако дојде такво нешто, стегај да не излезе, да не видат комшиите. Слушай, гидај, што? Ова се, работа... И ти избива вака. Ко чаре да биде. Ко ќе се... Ако ти избива... Слушай, пријателе, почнало и однатре да те избива. Многу е страшно. Само ти не бери гајле. Јас чудам кај бабата, и ќе гледам со бабата да ја зрам. Знаеш како? Разбираш како? Да стегнеме работа. Е, така. Јас ќе ти поможам. Ич да не береш гајле. Па друг пат јас лошо не прав. Да не правиш лошо, ти ја ти гледаш. Не, не, не кукуривај, немој. Ај, така, ај се одговори. Јас се ја чудам, ти не бери гајле. Гледај да не чуја ти видам... Кафето, ракијата не ја дам. Какво кафе, каква ракија, види човекот, кокошка изел, ви шупер, да му изле, да каснел нешто друго, да не дай Боже прлето да го земе од работа, шо ќе било со човекот? Одам, одам, одам. Дай Боже, ајр да најдам. Ај, се да ти се многу години чести, царе, и да ми ти е долг животот. Нека ми се многу години, а моето здравје се видело, екимбаши. Оти. Не зумарен. Не е арен. Е, па, сега, ке видиме што може да се стори, царе.
Треба да знаеш, Екимбаш, и ваква е работата. Не е тоа болештина како болештина. А. Душата го боли. Горчина имам на душата. Еве 3 години време веќе не се насмел. 3 години? 3 години. Вели, жаба имал на срцето, го притискало, го притискало. Аха, ако царице за се имале, дај да ти ја чујам живота, честити цар. Шо бе? Не се слуша ништо. Како бе не се слуша ништо бе? Како? Па е. Ха? Се слуша, ама не баш толку. Да ти го видам јазикот, честити царе. Видам, честити царе, шо вели книгава моја. Рицино. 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 Шо? Рицино. Пак рицино. Пак рицино. Да видиме шо е ли? Еве го пат. Рицино. Рицино, царе. Ова е лекот, рицино. Еве, ќе ти дадам да се напиеш од ова. Така ќе те протера, честити царе. Се ќе ти прочисти и душата ќе ми ти ја прочисти, така ќе ти олесни, да и жабата, така, цела ќе исфрли надвор. Абе, Екимбаши, јас до сега ваков Еким не бев бил видел, бе. Нема ни да видиш, честити цар. Демек, сурицино, ќе ме прочистиш и жабата ќе ми излезе. Аха. Абе, не ли ти реков дека сакал ме имам на душата, бе? Абе, горчина имам и никако не можам да ја измујам жабата. Ама со ова може, честити царе. Ова така ќе се лизни жабата. И дури таму ќе отлете. Чекај бе, Еким Баши. Але, нели бива ти садриазмо да го прегледаш, а? Да му ја вати жилата, да му го видиш јазико и да му даеш да пие рицино. А? Која ќе го спотера него понадвор, мене ќе ми излета жабата и може би ќе куртулам. Тако Феридот кај нас. Ај, прегледај го прво, садријанско. Тако Феридот. Редот си ја таков тука. Не, чести царе. Што бе ти? Чекај. Зини. А. Да видам. Абе, зошто да зинам, бре? Абе, кај го има бе тоа Екимбаши? Само болен, јас да пијам рицино. Дај да ти ја чујам. Абе, чекај ме малку бе ти. Не знаеш како сум, чести царе, ако се напијам од рициното, 4 дена од кенев нема да излезам. Кашкајца ќе се направам. Ајде, зини, ајде. Нега бе тамо, бе. Зини. Немој, не ме давај, чести царе, па немој така. Чекај, се видово тебе да те протера, а мене да ме протера, тебе да ти олесне. Таков била редот. Тоа сте ме те исто тој ред. Абе, зини, така рече царот. Ти да зиниш, да се напиеш, да тој да се излекува. Не давај, чести царе. Ајде, зини. Така, мелисан. Зини ти. Ама зошто ја? Ти треба да зиниш. Ти да зиниш. Ама немој така, чести царе, бе. Чекај, јас одма ке се вратам сега. Одма ке се вратам, ти зинам. Чекај, чести ти царе, бе.
Добар ден, ефенди Кадио. Добар ден. Што сакаш, момче? Ами, ефенди Кадио, јас своето си го завршив. И сега сакам што се вели на нозе да застанам. И па ете стоиш. Ама... Сакам да ти се заблагодарам многу за доброто што ми го направи, што ми ги чуваше парите. И сега дојдов да ми ги дадеш назад, да ми ги вратиш. А сакам да појдам дома, да ги израдувам моите и сакам туќен да отворам. Абе, сакаш, ако сакаш турумба ти дам да си кастеш малку, али ја те земам едно ашуре или салепче со карамфуче. Какви пари бе? Ама бе... Не пара, аре, ми се чиниш бе. Чекай бе, ефенди Кадио, па, моите пари, аз ако треба, ќе ти платам за чувањето. Кое чување бе, кое платење бе, прв пат те гледам. Чекай бе, ефенди Кадио, па, не греши душа, имај грев. 6 години работев за тие пари, па, немој така, како, кој пари? Бе. Джамаире! Ама... Ајала ово бе. Ефенди Кадио, погледај ме. Појави, појави, ефенди Кадио. Ај, опуни го ова, момчо. А, да го пувам. Си го видел некојаш? Е, како не си ме видел, па нели? Види му го сура, тој га. На портата? Не. Не, ефенди Кадио, очи му не ја видел да се. Како бе, ме немаш не? Не, ефенди Кадио, не играј се мајтап со мене. Врати ми ги парите. Джемајле, вати го за врат. И врли го надолу по скали. Ама чеке... Ајде, Коста, немој да ми го разсипуваш. Ама чеке, ајде, Кадио, па... Ајде, ми разсипуваш рато сеја. Мишина, да? Почекај малку, ефенди стражаре, каде? А? Каде? На гробиште. Како на гробиште, овие не се ваши? И како, нели, нашите се до вашите, нели, низ вашите се оди до нашите? Да, бе, да се оди, ама треба прво да платиш баждар. Шо да плата? Баждарина. Од кога тоа? И под кој излезе законот? Како закон, бре? Царски ферман. А? Баждарина на гробиште да се платја. Ајде! Аха. И од кога тоа? И тазе, сакаш да ти го дам да го прочиташ. Ева. А, читај го. Дај, прочитај го ти, бе. Е, па не се чита ова, тешко е, царски ферман е ова. Слушај, ваму. Јас имам работа, умре жена му на Садриазмо, треба да ја закопаме, разбираш? Е, па, не можам јас со тебе, сега се расправам тука. Чекај бе, па ако умрела жена му на Садриазмо, треба тој прв да си плати баждар. Оти големците, ако не го чуват законот, како ќе го чува рајата? Ајде, ајде, грош баждарина бе! Чекај бе, полека бе, полека бе, полека. Е, ајде. Абе... А? Да не те су... Да не сум те видал јас негде порано, а? Не! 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 Не си видал? Не! Не си ме видел, ама јас сум те видел и сум те запаметил. Домакине, што сум заборавила. Тежок празник е денеска. Што? Знаеш како празник? Ако имаш куќи, предено неткаено, и ако на овој ден куќата ти ја прелета некоја чавка, преденото ќе ти се искуси, ќе се направи како глувци да го јадале. Еми, отивони си го оставила досега несткаено тоа предено? Домакине, не прај муабет. Адето ти е вако. Како? На овој ден, ако имаш предено неткаено, мажот треба да се качи на герамиди. И со еден стап да ги мава сите чавки, што ќе помине да не ја прелетат куќата. Оти ти реков, ако ја прелета, отиде преденото колчиште ќе се стори.
Аман, море. Качувај се, не збори. Значи и тоа чудо треба да го направам. И тоа чудо да го направам. Да се качам на герамиди и да ги бркам чапки. Да ги бркаш, о, ти знаеш што? Инаку пред тегато колчи што ќе се стори и после ни мене кошула ни тебе гарки, да знаеш. Хајде. Ќе го направиш? Ќе го направам. Хајде да го направиш. Ова чудо, ако ми го направиш, ако го спасиш пред еното, утре, сновам, задутре, ткам, задутре, оп, нови гаки ќе си облечеш. Шо преш таму горе на герамиди, пријателе? Му ви бркаш? Остајте ме, пријатели, си имам голема мака. Морам да мафтам сова и да викам... Сетте ќе ви кажам на нива зошто го правам тоа. Ај, ојте си! Здравожио, комширка. О, здраво, живо. Што преш, море, добра си? Арна, фала Богу. Пијат карава. Добра ли си, добра ли си? Добра сум, добра, фала Богу. Ева, вие па, се шетате, се шетаме, на гостите идеме. Ми си немате друга работа, ке се шетате. Па нема ми. Ти што праиш, како јас, си? Јас, е, остави, не прашу. Глава не сум кренала од работа цел ден. Многу работа имаш. Работа имам, имам. Леле, да, знам дека многу работа знаеш, имаш. Знаеш. Многу си вредна. Ти тури целото село знае. Од Господа е дадена така. Од Бога сум така, така. Мајка ме родила, шо да правам водата стои, јас не стоја. Добро, добро, зна сите дека многу вредна си. Ајде, ми ќе се одам на гости. Одете се. Слези! Слези! О, ти ке довардиш нешто! Ене, гледај, прелета чавка преку куќата и... Слези долу да видиш! Колчишта стана пред енето и сега... А, пуста чавка ја прелета! Како не ја доварди! А, пуста! Таква ти била среќата, домакине! Ни мене кошула, ни тебе гаки! Кога не знаеш да ја довардиш! Слушај! Знаеш на шо личи ова? Има една народна, вели, кај што нема мачка, глувците оро играат. Ако, ќе ти најдам јас една мачка. Хе-хе-хе-хе! Што би зборуваш ти тука за мачки, кога за чавки му абетот беше? Не за мачки, за чавки! Ај, си знам јас каква мачка. Те разбрав, како не? Рене! Е! Чекај, чекај! Еј! Чекај да не пукнеш кај си кинисал тук. Клучот. Кој клуч, море? Клучот да заклучам. Море, какво заклучување? Нема заклучување, готово. Каде е клучот, кажи ми ти? А, јас и не знам каде е клучот, бе. Од која ги купив и конива, јас готово го бателив клучот. Што ке ми е? Не заклучувам, бе. Ми, Свети Никола и Света Богородица ке ни ја вардат куќата. Знаеш, кандило им запалив, јукава свеќа. Мислиш ке може таа работа да ја завршат? Ми двајца се, ако едниот задрема, другиот ќе варди. Ај, убаво, видело им направив со кандилцето и со свеќата, ајде. Мислиш ке видат некој ако влезе и оп? Оп, готово, ќе го избркат. Ај, слушай, ајде тргнувај оти, нунковците чекаат. Ајде, мари. Ајде, ајде. Бре, бре, што луѓе ќе беа? А бре, ваков муабет немам слушнато. Ја оставија куќана одклучена за иконите да им ја чувале. Многу си е прост човекот, многу, многу. А и жена му покрај него стана. Не беше таква? А беше... Со кого си?
таков и ке станеш. Служим, па и не е така лошо што остави од Плучара. Кај да е, взарно за лошо, ќе се најди. Што велиш, премажу? Па велам тоа. Не ли остави ја куќата од Плучара? Па што? Е, па ние ќе ги научиме да не оставаат отворена куќата. Зашто? Ќе отидеме внатре и ќе му крадеме се. Е, па нека научат еднаш дека икони не чуваат куќа од арами, а? Важи? Само, слушаш, да не ја претераме? Не, па ние нема се да крадеме таму, ќе остаеме по нешто. Ај, ај да одиме, не, ќе почекаме да се стемни. Ќе почекаме да се стемни и после ќе влеземе в куќи и ќе украдеме. Слушаш, а да не чекаме да се стемни, а? Да влеземе, та додека се собереме, ќе се стемни. Имаш право. Ај да појдеме веднаш, ако ќе се... Да ти се многу години, билбиляга. Дојдов да ми видиш ти мене во Китапо, демек во Тефтеро, а... Колку треба да си дам јас царска даванија, колку ми е мене даноко, па да си плата. И видиме. Светин! Донеси го Тефтеро и зрцалата. Бурум бе, бурум, едно локумче. Еми, билбиляга... Ај! Абе! Ај, ќе земам едно. Ме ништо нема да ти види. А, така. Ако е лоу годинава, бере четот. Добро. Добро е. Значи, ти имаш задавачка? Ами, им. Бујрмага. Да, арно. Така... Е... Да видиме сега. Од каде си ти? Од Зрзе сумага. Од Зрзе, велиш, е? Зрзе... Зрзе. Е. Да не си ти од Марчино, бе, Чорбаджи, а? Не ага, не Марчино. Ти многу далеко одиде. Од Зрзе сум јас. А, од Зрзе си бил, Зрзе. Абре, да не си од Мокрино? Не, ага не, укаде отиде ти, тоа е многу далеко. Моето село е Зрзе. Зрзе било селото твое. Да ви. Зрзе. Абе, да не си од Рилео ти? Е, тука е, близко до Рилео. Е, тука е близко, тука бара јага. Зрзе. Реарно е дека е близо, ама рекуе ти е селото, од кое село си ти? Ама, лели ти кажа вага дека сум од Зрзе, колку пати ти кажав?
Така кажи, бе, чера те, така кажи, дека си от... от зрзе, да побарам. Да побарам, ове, да видам. Чеки, от кое село рече, дека си? Ти кажа, фага, от зрзе сум. Така, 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 от зрзе, добро. Еве, го нема. Го нема твоето село во Тефтерот. Слушай, ајде сега оди и утре да додиш и Белким ќе те најдам. Ајде, оди сега. Ајде, ве, цела ноќ ќе барам и Белким ќе го најдам до утре. Ако го нема ага, кога лани го имаше, оној лански он го најде веднаш, зрзе. Абе, добро, ја сете не можам да го најдам. Ајде сега, оди си, утре да дојдеш. Утре. Еве го првиот. Уште малце остана. Ни не ме спас. Е, што вели? Само што стасав до вратата. Вака се наведнав да не слушнам. Знаете што рече? Што? Аха. Еве го првиот. Не. А од кај знаеше дека сум јас, кога вратата беше затворена? Значи, видовец је. Поре, брз мири се, не тропај глупости. Слушај, јас тебе не ти верувам. Седете вие двајца тука, а јас ке одам да наслушнам. Еве сега. Па може ми се причинило? Еве го и вториот. Само што застанав пред вратата и слушам. А, еве го и вториот. Така, чекај, така ви се слуша, оти многу се плашите, од страх, не верувам. Јас сеја ќе отидам да видам. Чекај, ај тука. Еве го и третиот. Оф, мори мајко! Гото! Туку што стигнав таму викна, а, еве го третиот. Значи, знае се. Сега што да правиме? Досеја арни парички си вадев со оваа гатање. Гледање, убо ми беше, ама сеја може клата да ми летне. Знам. Што? По мене. О, мрмај, мрмај. Јас знаев дека ќе дојдете. Само мислев ќе дојде стражарот. Не. Не, не. Тој не е замешан. Само ние тројцата бевме. Ние го украдовме. Не. А јас пак, кога гатав, гледав и ми се видоа четворица. Не. Сами бевме. Само те молиме да не му кажуваш на царот. Да не му. Богато ќе те наградиме. А ќе ме наградите? Ќе ме наградиме. Еве го прстенот. Еве, друг пат нема да се случи такво нешто.
Јас сум, пријателе. Кој си ти, бе, пријателче? Јас сум. А? Шо направи, бе, пријателе, бре? Абе, вратата ми ја искажи, бе. Ако, пријателе, ништо. Како ништо? Јас сум ти еден пријател твој од другото село. Домакин човек. Економист. Шпараджија. И немам таков кај мене во селото домакин спроти мене, муабет да си чинам, да си направам, сите се расипикуќи. И жената ми рече за тебе дека во ова село имало таков човек како мене. Па решив да дојдам, да те видам и муабет да си скршам со тебе. Чунки си бил поголем домакин од мене, ќе научам си велам нешто. Арно, бе, пријателе, значи ти си тој... И јас имам чуено за тебе. Ага. Да, само не можев да дојдам. Многу пати чинев така, вика, мај додам да го видам пријателот, па си велам да отопли малце, та да можам додам бос, да не јарчам пинциве. Еми, јас така. Ага. Јас дојдов, ајак-ајак, полека, нога пред нога, е, по некој време ги носев кондурите нарамо, си одев бос. Да не си ги потрошат. Така треба. Оке седнев да се одморам, си ги обував куку, така, за да ги стоплам нозете. Да не се арчат. Да, така, да не се арчат. Пријателе. Епа, пријателе, бе, а бе, ти си бил многу поголем економист од мене. Браус, браус, браус. Ти ја гледам оваа вратата, партал. Батал. Како бре, партал? Така. Ти ми ја скрши вратата сега. Ако де... Вратата си беше уба и убаво си стоеше. Јас од озгора си рипам. Не одворам. Епа, не отворам. Оти. Пријателе, ама ти да не се секираш. Јас ќе ти дам еден ментеш за оваа врата. Каков ментеш? Оти ментешот ти се откачи. Најдов еден ментеш на буниште. Ќе ти го продавам за ефтини пари. Слушај да ти кажам, пријателе. Ти ментешот мене ќе ми го даиш без пари. Така да знаеш. Оти ти ми го скрши. Браво сме. И да се слуша за тебе глас дека си голем економист, а бе, на вистина си бил поголен економист и шпараджија и од Вујко ми Лазар, Бараков од Мокрино. Него познам. Ау, поголем шпараджија тој е и од тебе и од мене. Ајде, само на воздух живее, леп не јаде, чај не пие, мрсен му бил. Амам бе, пријателе, ила да ми кажеш за него, белки ќе научам нешто. Е, од него може да научиме. Домакинке, домакините сити, гостинот посит. Ајде си легнеме, ајде. Што за те, ти сит си? Сит сум јас и домакинка да ми е сита. Баш ми е мерак што си сит. Јас толку многу сум гладен, си мислев, нема да ми стигне ако јадеш и тизет. Дај се стропиле тогава. Повели, бате. Земи ти се што, ве? Нека, бате, не сум гладна. Земи ти се, да ми правиш друштво, да не сум сам. За мој атар. Ова во стомната вино е или вода? Вино, бате, вино. Со печење, оди и вино. Убаво винцето, папе. Thank you.
Зошто си овде, море? А море, не ли ти реков да не ме си зелник и да не ми го носиш? И за бардето не сум ти спомнал. Е, па јас гледаш, те послушам, па ти донесам. А за бардето знаеш што си мислил, па затоа и го донесам. Еве ти на. А, си седи овде под сенка, убо, а? Много убо. А, ливада не си стои така? Завршиш готово. Што заврши? Ја истриже? Што? Ливадана ја истриже или не, те прашувам. Не ли рече дека ќе дојш да ја стрижиш? Што се ви направил на ливадата? Немај ти да ми се правиш мене на довете, знаеш. Па да ја стрижиш! Мори ти, и на ед чике, улава ли си или само и на ед тераш? Ливада, мори, се коси, чекай. А не се стрижи. Чекай, чекай, ти... Што чекай, бе, зашто сум дошол со косата, мори? Чекай, чекай, ти мене научи слепа сакаш да ме правиш. Поминав јас покрај ливадата на соседон Апо. Стрижена е! Стрижена, и то убо и стрижена. Косена е, а нашата не е и стрижена. Косена е, мори. Косена е, не е стрижена. Ме ти гулава да не си... Како косена? Со коса, се коси, косена е. Се стрижи, човеку, мори. Се стрижи. Со ножици ливадата се стрижи, мори. Со ножици се стрижи. Со коса се коси, зашто сум ја донел оваа коса тука. Та ја косам. Се стрижи, ако сакаш да знаеш, се стрижи. Се стрижи. Ако продолжиш вака, знаеш што ќе ти направам? Ќе си избегам сега во Стара на Воденица. И ќе си се затворам таму. Таму ќе си живеам. Неќу мич да те слушам. Немој да ми ја фатиш Старата Воденица да ми ја. Која Воденица? Не смееш да одиш ти во Воденицата, Старата, напуштената Воденица. Таму јас не смеам да одам. Не смееш да одиш, не можам. Ти мене ќе ми кажеш, јас таму не смеам. Моја си е, јас ќе си одам и таму ќе се затворам. Е моја си. Е моја си. Е сега овој миг ќе одам таму и моја си, ако сакаш да знаеш. Е, ја преземам, моја си. Се стрижи. Да не сакаш да ми ја земиш? Моја си е, мори. Не таму, мори, ваму, мори. Ова! Моја си е! А ја си приказдам. Се виде моето. Сармата си ја направила, значи си знаела, а? Прашав како што ми рече. Ово што се распрашував, стата, да се учиш. Што е обежено? Како се овие партали, мори? Боже! Боже ми, иди да умрем од мака, какви партали! Какви партали кога најновата кошула ти е, стај, партали! Ке гледаш да му погодиш и уште вика! Кошулата? Не! Најновата кошула? Отеа си ми правила сарма! Па од што? Така се прави сарма, а? Епа, доматинке! Од сеаната му знам што ќе правам. Амори метло! Ела ваму ти метло. Слушай сеа ваму што ќе ти кажам. Од сеаната му, убо да си знаеш. Кутја да ми ја чистиш, да ми ја суредуваш, ручек да ми правиш. Оти живи таква душа и мајкина душа, ако тоа не ми го правиш да знаеш, ќе те скршам од ќотек. Да знаеш, те вака ќе те фатам, па кој ќе почнам се од грбот на жена ми. Удри, ќе те скршам од ќотек, така знаеш. Сеа остани тука, а за вечер кога ќе си дојдам да знаеш, куќата да е чиста и вечерата да ми е готова, а сега одам во кафеана. Шо му е на човеку? Ај, метлата куќата да му е суредила. Ќе се насмеев за малку, ќе го налутев. Метла куќа. Вземи си една измекерка, ако сакаш да јадеш и да пиеш. Метла куќа ќе му чистила. Ај, мори, метло. Мори, не е ли убо ти реков,
да изчистиш вечера, да ми направиш, оти ќе те скршам од грбот на жена ми. Колку пати сакаш тоа да ти го кажам? Е, сега вака да знаеш. Ако продолжиш вака да правиш, да знаеш дека пак ќе те скршам од грбот на жена ми, а сега ќе одам во кафеана да вечерам. Така да знаеш. Ај, остани сега со здравје, не? Го гледате ли ова, честити царе? Уе, око човечко, од каде кај тебе тоа? Не е вистинско. Правено е, ама тежи толку колку што тежи едно вистинско човечко око. Сакам да го ставиме на Терезија и колку што ке тежи, толку богатство да ми даде. А, малку е тоа, малку е што тежи едно човечко око, не ли? Друго баре, појке баре. Не, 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 колку што ке тежи, толку да ми дадете, ни помалку, ни повеќе. Повеќе не сакам. Е, арно, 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 велиш. Слушај, човече, ти мене ми помогна кој требаше. Сега јас тебе ќе ти помогнам, тоест ќе ти ја исполнам ова желба. Стражару, донеси една Терезија ваму. Веднаш, честити царе. Ставете сега од оваа страна злато. Царице. Ой. Не мрда. Дај, царице, уште дај. Еве. Дај, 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 дај. Не треба, честити царе. Не треба повеќе да ставате. Колку и да ставите, окото пак ќе тежи повеќе. Човечкото око е ненаситно. Колку и да му ставаш, се му е малку. Тргнете го златото. Гледате, честити царе, човечкото око ништо не го сити. Само една грудка земја го сити. А, сакаш да кажеш богати, небогати, сите ќе умриме. И кога ќе ни ја фрлат земичката на очи, ништо појке нема да ни треба. Сите ќе бидеме сити и пресити. Сова, пријателе, ти мене ме научи дека човек никогаш не треба да се лакоми по богатство. Од еден ден сите ќе умриме.